Здраво, момци, девојки, дојдовте во Нага фамилија во Скопје, а и пошироко. Што се дешава денес? Денес е попладна и јас само да ја фанам побо камерата. Буквално, јас имам у ташна некои документи што треба да ги копирам. И цело ченто, значи, увек мора да мине кола јас кога снимам. И сега треба да идам да најдам, како се вика, менувачник, книжарница, бе, брат, значи, треба да... Океј, очигледно денес нема да се чуеме. Сега јас треба да најдам тоа копирница или како и да е. Треба да ископирам некои документи. Откога ќе ги ископирам тие документи, ќе треба да се спрема. А, е, сега го јадев. Е, сега го јадев. Леј, бе. Куче ме гледа, сака да... Е, тоа е тоа куче што на мене сака да ме брка. Само тоа. Ма јас и јакната и се заборавив. Е, се има да смрзнам, ама кој ми е грев, кој сум глуп. Е, сега треба да идам до некоја си книжарница у чента. Цело чента го свртев, бро, и никаде нема. Абе, ја глуп сум. Го свртев цело ченто, зашто? За документи. Колку сум јас паметен, паметен сум, паметен сум. Значи, сатот е 1:50, а јас дома треба да сум 15 за 2. Така да, ако мама ме фати дека ме нема дома, има да биде многу јако. Сега искачеме од пазар, еве го пазарот. Искачеме од пазарот, идеме кон тоа, како се вика, бе, како се вика? А, книжарницата, ќе идеме на книжарницата. И после преку од кај болницата, ќе свртам и ќе искочам кај мојот стан. Да. Колку сум јас паметен, бураз. Ау, ау, нај маска да ставам, пошто не ќе му корона да фатам. По правило треба да си носам, да, по правило треба да носам маска, али кој ја поштува, така да. Па да гледај, сите што се шетаат, сите се полулуѓе без маски. Као, нема загуба, нели, као, нема да фати никој корона. Се надам дека ја нема да фатам корона. Пошто ако фатам корона, него има да бидам многу јако. А фала Богу, неќем да фатам корона. Леле, што чекаат во околу ова? Ја заминавме Златна копачка, е, еве книжарницата, бе. Еве книжарницата, зашто јас до толку се потресав, кога ќе ја најдам брзо, ќе. Паметен сум, брат. Сега да пазам да не ми се скрши камерата. Книжарница Маријан. Еве книжарницата, ја најдовме. Сега вака, колку сум јас паметен. Сега да ги земам документите треба. Ако сум ги понел. Еве го документот што треба да го копирам. Буквално, а, да, ки нашпарица, знаеш кој? Никот. Така да, е. Вале таму, ако не открие. Сега да нападам да се удрам. Сега ќе купам, не си, еве ми го документот. Од овој документ дали ќе може две? Имам, носам и пари. Сакаш копии? Да. Ајде. Еве го, без гали сега ќе го ископирам. Дај ми. Колку треба? Ја, 10 денари. Овде има 11, доста се? Доста се. И кусур имаш. Чекај. Еве ова денарче, ето тебе. Назад. Имаш 13. Ако да се едно, не ми треба. Добро, фала. Лапа. Еве. Ви благодарам. Ајде, фала. Само да пазам денеска. Е така, пази, Кико. Пази, пази, бе. Ги ископиравме документите што ни треба, еве ги документите. Значи, овие документи се некои извештаи, ма нема да ги читам, пошто не се мои. Па сега со се документите, право стана. Па и ја. Ајде, и да ги скинам документите, ќе направам нови. Направив копија документи, еве ги. Еве ги. Треба да гледам во екрана, не во камера ова. Ама и, иначе, вчера се ова, вчера се шишав и се бричав, таа, топ колку сум убав. Ама сум убав, затоа ќе ме фатеше трно око. Полагате заспана, јас уште немирен. Си кројам планови како да бегаме. А мисијата е успешна, цела чента го свртевме за документи, а книжарницата да била после мојот стан. Колку сум јас глуп. Абе, ја глуп сум, изгледа сум глуп јас. Значи, цело чента го свртев, зашто? За две копии од документи. Иначе неќам да се, браво, ќе го, пандемија има, ти не носиш маска. Не, јас сум, мене да ме стават у карантин треба. Пошто со сила си ја барам бељата, као, ја маска не ја носам. Као време на пандемија, јас не си носам маска. Колку, и после, ај си фатил корона и со цело семејство ќе го заразиш. Колку пати кажав корона во влогот, браво. Изгледа корона највише ја поштувам. Се шалам, не дај Боже. Корона, here we go. А да, иначе на короната ќе славиме една година во, кога ќе биде Нова година, на короната ќе славиме една година кога ни е на гости. Така е. Сатот е 10:50, 2:05. 2:05 минути е, а јас сега ги средив сите документи, сите фрки. Сега можам да извадам маската, пошто сум пред стан скоро. Пред влез на зграда веќе ко. Та, ја. А мисијата е успешна, ги најдовме нашите документи. Значи, абе, ја глуп сум. Тоа ми е нова зезанција. Полагате заспана, јас уште немирен, си кројам планови како да бидам, не. Расте на бетон, немир е светов, постанав хелбој, казна е сето. Кај да одам, отворена е врата, се што правам ноќва нема да ми биде мака. Тивка ноќва, затоа чекорам до 5-6. Среќен сум во животот, не сум повеќе депре. Уште сум луд во себе, тру, тру. Јебе, некој грибол некој искалија. Могора ја. Јас сум ја дебил, шалим се, наравно. Се морам да бидам тивок и да не се лизнам, пошто ако се лизнам по скали ќе ми е многу јако. И камерата ќе отиде, и триподот, и телефонот, све живо ќе отиде. Така да е. Мириса на лаванда. А лаванда ми е на таа што ги перела згради, што ги перела скалите. Убава мириса. Охо. Убава беше, што битно си прапешач. Е, стигнавме пред стан. Мисијата е успешна. Еве ги документите. Браво. Браво за мене, набрат. Цело чента го свртев и ги најдов. Пис. Прво, мисијата е завршена. Ги најдовме документите. Ги копиравме, така да. А следно видео. Пис. Прво, колку сум јас паметен.